Има една поговорка која вели дека не ми е важно тоа што ми го кажуваш, поважно ми е тоа што не ми го кажуваш, бидејќи се смета дека невербалната комуникација зафаќа дури 65% од нашиот говор, а вербалната само 35%. Сметам дека секој човек е важно да разбере вербалната, односно невербалната комуникација, бидејќи таа е нашето несвесно ниво. И таа е одраз на нашите внатрешни процеси кои ни се случуваат секојдневно, често пати за кои не сме свесни дека ни се случуваат. Бидејќи има една друга поговорка која вели дека нашето тело е груп ум и нашиот ум е суптилно тело. Значи секоја информација што ја добиваме на ниво на ум се манифестира на ниво на тело. Невербалната комуникација ги опфаќа сите сегменти, го опфаќа целото тело, како очите, мускулите на лицето, нашите раце, нозете, самиот став, држењето на телото, облеката. Сите тие нешта, значи, зборат за целокупното. Дури, знаете, и болеста е некојаш говор на телото. Бидејќи тоа што внатре ни се случува како една психосоматика, тоа не се случува случајно. Буквално се е говор на тело. И кои се тие гестикулации, значи има полно, има преку 250.000 гестикулации и дури еден автор смета дека човекот и толку е во можност да ги препознае, меѓутоа се разбира дека треба многу вешто око или да бидеме скенери за тоа или да бидеме поставени како на сам скенер кој би можел тоа да го прочита. Се разбира секоја емоција, значи ја манифестираме со говорот на телото, дали е лутина, гнев, изненадување, но интересно е како секоја емоција има своји варијации.